Луѓето треба да се охрабруваат да направат нешто повеќе, што не го правеле, колку и страшно да изгледа. Мојата исто филозофија во бизнис е прави го тоа што го знаеш и што си добар. Семејно наследство апсолутно секогаш постои. Кај мене семејното наследство било добро воспитување. А кој рече дека во Македонија не се гради бизнис од нула? Една идеја ти е доволно за да успееш. Вистина. Во новата епизода на уште еден подкаст ни доаѓа човек кој што веќе повеќе од една деценија го редефинира здравиот начин на живот во Македонија. Основач на FitKit, Coach Foods и претседател на Асоциација за велнес и рекреација, Јосиф Дамјанов. Нема само бизнис идеи, има мисија. Мисија да го направи здравиот начин на живот достапен за сите. Јас сум најобичен човек кој што тргнал на некој пат да го направи активниот здравиот живот и well-beingот подостапен, попрактичен, пофункционален. Ова не е само разговор, ова е мотивација за сите што сакаат да создаваат. Еден да направи успешен концепт да се реплицира на 3-4 локации, ќе биде инспирацијата за останатите и ќе почне тоа да се дуплицира. Нова епизода на уште еден подкаст. Денеска не знам како да го најавам гостинот. Спремив, искрено да ти кажам, неколку најави и ниедна не ми се бендисува, така да ќе оставам сам да се најавиш. Особено затоа што прво почнав чекај со кажи го со FitKit, па со Coach Food, па претседател на асоциација и така натаму Јосиф Дамјанов. Добро дојде. Добро да најдов Јовица, фала ти за поканата. Не сум сега баш седнав кога седнав тука, почнав да се развртувам наназад дали ова ми е, не знам дали ми е прв подкаст кој што гостувам. Не ми е. Јас знам. Така е, лани бев во стартап гаража. На Халтбанка, така. Го нашегов кога се подготвував за подкаст. Втор вакво ми е овој. Али генерално, прво честитки за иницијативата, е добро да има што повеќе содржини, особено со да кажам инспиративно / едукативен карактер. Се трудим. Содржини и во контекст на представување не бев спремен и ја, пошто нема потешко нешто тоа да кажеш кој си и шо си, али у кратки црти. Види, да почнеме со тешкото, па после ќе биде лесно. У кратки црти, јас сум најобичен човек кој што тргнал на некој пат да го направи активниот здравиот живот и well-beingот подостапен, попрактичен, пофункционален и вакво и се обидувам со сите мои алати, едни од нив се нарекуваат FitKit, други Coach Foods, Асоциација за рекреација и велнес, да придонесам во таа моја идеја, визија и мисија. Така да. Ајде сега да идеме со полесното. Мислам дека добро се снајде со представувањето. Супер. Се представи подобро колку што јас тебе ќе да представи. Викам, чекаш, од кај да почнам, викам, што е? Да не навредам, да не сгрешам, да не. Да, и сакам да го поделиме разговора во неколку етапи. Прво ќе почнеме од почетокот, односно од она што се вика стартап, предприемништво и такви работи, затоа што гледам дека си доста успешен во тој дел. Како започна уствари твојот предприемнички пат? Значи имаш семејно наследство, имаш едноставно стана од сабајли ти текне и слушај денеска почнувам бизнис. Или креирам некоја идеја, ме разбираш, од каде? Види, тоа се акумулација на различни настани. Семејно наследство апсолутно секогаш постои. Кај мене семејното наследство било добро воспитување и тоа може би клучно. И пример кај родителите за што значи взаемна почит, комуникација, разрешување на различни гледишта, ставови. И сум имал среќа да бидам дел од таков брак на двајца родители. Тоа е едното наследство. Другото наследство е да кажам глатта која што ми се создала мене поради немањето на големи можности, да кажеме финансиски
кај моите родители, затоа што нели ние сме дел од таа, да кажам, транзициона, посттранзициона генерација, кој што, знаеш, иако нели се работело за интелектуалци, родители, сепак сплет на околности, знаеш, сме дошли у ситуација кај што сме живееле на некој просечен рап на просечен живот. Иако апсолутно мислам не било да не се представувам како тешка сиромашта или нешто, не, но у секој случај глад. И тие биле наследствата. Ја види лично својот предприемачки дух и ентузијазам си го пронајдов за време на студии. Студирав на ПМФ, на како софтверски инженер. Што имаш? Софтверски. Да, и при крај на студиите имаше од Машински факултет професор Поленаковик, не знам дали го знаеш. Тоа беше првиот, да кажам, акселератор thing, кое што имавме обуки за нели креирање на бизнис идеја, кој имаше надпревар, 10 најдобри бизниси добиваа по некој денар, не се ни сеќавам, добив 1000 или 2000 евра. Тогаш практично победи Групер на Нина. Тогаш се роди и Групер. И ја имав сосема друга идеја, не врзана со ова. Али тоа што и настан ми беше потврда за тоа дека окей, има нешто тука кај мене со предприемничкиот потенцијал. И у тој период на завршување на студии татко ми го диагностицира со рак на простата. Подоцна тоа премину Алцхаймер, а јас тогаш у тој студентски живот многу се унередив со исхраната, многу вишок на килажа и решив дека морам ја тука да направам. Ми кажеш дека си бил така. Да, бев полн. Па дебел, не полн. Добро, мислам. Мислам, нема тука таа е терминологијата, ако звучи грубо, дебел бев. И решив дека ќе правам нешто за себе, плюс и да помогнам дома. И така се нурнав во тие води на велнес, на исхрана. И така почна и првото, да кажам. Ти имаш почнато со FitKit? Не. Ја почнав со, значи мојот прво предприемничко и бизнис искуство беше во нетворк маркетинг. И вакво и со школи за исхрана, кои што ги правев и им помагав на луѓе преку планови на исхрана и така натаму. 12 недели беа тоа не предизвици, туку школи за исхрана во кои што луѓе партиципира, секоја недела предавање, мерење на параметри, дневници водење, избирање на неделен победник, избирање на прво, второ, трето место после циклусот од 3 недели, се создаде доста критична маса на луѓе и тоа ме поттикна после да почнам да снимам влогови, затоа што у еден момент се фатив како подселен ја нешто штракам. И генерално одговарам на прашања на клиенти кои што сватив дека уствари многу често се повторуваат, особено нели секој почетник тие му се прашањата и решив да снимам кратки видеа кои што ќе ме прашаат, еве ти линк, наместо да пишувам, еве го одговор. Па почна да се создава заедница околу тие видеа, па почнав на Телма да ги одговарам тие прашања во живо и така прерасна практично Јосиф во некој бренд, да кажам, се роди Coach Foods на тој начин на благодарение на мој пријател. Првиот Coach Foods усвари од овие. Па види, FitKit и Coach Foods се некаде во да кажам во многу сличен тајминг некако се погодија, затоа што знаеш така во животот бива, се акумулира минат труд и најнаш нели ќе бувне оној overnight success. Али тогаш мој пријател Марио ми предложи зошто да не ти правиме, он има фабрика за здрава храна, Биокосмос. И ми предложи зошто да не ти правиме твој бренд. Ја реков па ајде да пробаме.
беше, знаеш, почнавме само на пакет МК, нешто, нели, да опипаме, имаше движење, продолживме уверо, имаше движење, тогаш реков, па шо ако ја почнам да откупувам различни, нели, да се договарам со различни имиња, така се роди Бубало, така се роди еве Биби и Боби сега. И еве прерасна у сериозен бизнис. А FitKit умеѓу време пошто FitKit не е основан од мене, Ангелина е. Да, двајца сте мислам дека како основаш или како? Да, бевме двајца, сега сум само ја. Ангелина излезе пред 2 години. Али она беше основач, ја некаде практично на 2-3 месеци после почетокот на FitKit бевме пријатели на Инстаграм некако и видов дека она објавува нешто за FitKit, а многу ми се допадна, знаеш, за себе ради мојата динамика на живење, кој ова би било супер за мене, ја да можам да имам пристап до различни локации, градови, да вежбам. И пишав, викам, супер ти идејата, ајде да ме бидеш гостин на влог, да зборуваме за FitKit. Добро е да го чујат ова луѓе. И така почнавме да комуницираме, неколку пати се видовме и прерасна партнерство, затоа што ја од друга страна имав друг, нели, носе веќе со мене некакво искуство и да кажам и инспирација и драйв и плюс имав познанство, мрежа во оваа индустрија, веќе претходно. И така почна FitKit да се развива. И еве, мислам во Македонија, нели, веќе сме, да кажам, добро поставени. Не знам дали има некој што нема слушнато за... Па можеби, луѓе кои што не се во овој свет на вежбање, на велнес, може и не слушнале, особено надвор од Скопје, ама како и да е, мислам, не е тоа успехот сите да те знаат. Па добро, да. Успехот на бизнисот е доволно и таргетираната публиката. Да, и бизнисот на успехот е и бројки, кешфлоу, и вакво, и задоволни клиенти, знаеш, импактот што го правиш. Што значи еден стартап да почнеш во Македонија? Ти ја имаш оваа приказна, си ја направил, си ја реализирал тука. Што ќе беше, односно каде ќе беше ако оваа приказна пробаше да реализираш во некоја европска поразвиена држава, да речеме по на запад? Една паралела да направиме. Мислиш дека ќе ти беше полесно таму, тука е полесно? Види, не знам, знаеш што има полесно во смисла, знаеш, можеби би било полесно да кажеме, знаеш, кога има нова, еве, кога се воведува, да кажеме, нов бизнис модел во одредена држава, еве, сега ќе го земам авант, нели, сега беа да потпишам, знаеш, треба едукација на пазарот. Значи, и особено кога се случува, кога се работи за SaaS решенија, кај што, нели, ти си фасилитатор помеѓу корисникот и давателот на услугата, имаш ситуација во која што ги едуцираш и двете страни. Значи, прво ги едуцираш давателите на услуги, во нашиот случај теретани, спа центри и така натаму, кои сме, што ни е идејата, дека сакаме да ги имаме на FitKit и така натаму. Значи, тоа одзема доста енергија, затоа што нели... Тоа е захтевна работа, значи треба да идеш... И човечка психологија е дека се што е некако ново на почеток си резервирани и со скептицизам и со гард. Препоставам дека се ти е многу полесно да наоѓаш. Апсолутно, види сега и нели ние сме тие кои што се усвери тебе те бараат. Да. И тоа е еден момент што, знаеш што, можеби во друга држава би било полесно да ги комуницираш тие работи, затоа што SaaS решенијата се многу расширени, не само у фитнес, така имаш јадење, имаш смесување, имаш што ти текне, имаш SaaS решенија за било какви услуги или потреби. Ама од друга страна, знаеш, па Македонија е мала и е многу достапна, знаеш, трошоците за оперативни за ти да го постигнеш ова тука и во друга држава се диаметрално различни, знаеш, со тоа се зголемуваат ризиците и не би знаел да одговорам искрено дали би било полесно, затоа што, знаеш, тоа се све онака се претпоставки кои што и имаат и немаат основа. Не сум уопште фрустриран, да бев таму и таму би било вака.
немам такво чувство. Напротив, сум благодарен. Тие карти ми се паднале, тоа е тоа. Тука сум и игра според поделените карти. Кој што ти ја дадено. Секој човек кој ќе почне нешто, дали бизнис, па и не само бизнис генерално, кога ќе влезе во нешто ново, постојат оние некои стравови. Така. Кои бе твоите стравови во однос на цело предприемништво што го водиш? Финансиски можеби. Знаеш кои се моите најголеми стравови и тогаш и сега, и што на мене најмногу ми резонира е да си го зачувам зборот. Затоа што види, јас немам страв да немам пари. Затоа што јас знам како е да немаш пари. Сум живеел и тогаш и генерално и забавно и срекна на студентски денови. Ја уопште не, моите сеќавања и мемории се одлични од студентски денови. Да, ја имав супер студентски денови, без разлика што нели од финансиска гледна точка, апсолутно ништо не сме можеле и имале, ама било во рамки на тоа, јас сум супер среќен. И немам страв финансиски дека ќе немам пари, затоа што знам како е да немам пари, сум живеел, немам страв пак да се вратам таму. Мојот поголем страв, знаеш, кога немаш пари, зборот е единственото нешто што го имаш. А тоа е дека кога ќе ветиш нешто или кога ќе искомуницираш нешто, кога ќе разговараш, треба да го реализираш и да го оствариш. И тоа е единствениот, да кажам, ја не се плашам, ама тоа е единственото нешто во моментов и од секоја што ми било број еден. Значи, дали јас, ако кажам нешто, да не те клизнам. Пошто за мене тоа е капитал. Знаеш, тоа е... И да заклучиме овака на оваа тема, значи што ти треба, ајде да наброиме 3 елементи што ти треба за да почнеш еден бизнис. Сега не зборам за пари и така натаму. Пари секогаш, мислам, во повеќето случаи требаат, не секогаш, контакти секако, меѓутоа, за оние моменти зборам како храброст, среќа можеби. Не може без среќа. Само види, треба да бидеш истраен и за да те удри среќата. Знаеш, затоа што среќата ги следи храбрите, како беше. Да, нели таква е поговорката, ама знаеш, јас сум имал за себе лично, сметам дека сум имал среќа да запознам одредени луѓе, контакти, кои што отвориле некои врати, и кои што се создале можности, мислам и у бизнис и у живот е секогаш така, знаеш, можностите што викаат и да сакаш и да избегаш од човештвото, ти треба некој да ти помогне. И луѓе требаат секогаш, и ја верувам во партнерства, верувам во соработки, сум имал среќа да запознам прави луѓе, ама на крај на денот и сум имал таа среќа затоа што доволно долго сум чукал на врати, доволно долго сум истрајувал во тоа кога го дадам зборот да го исполнам, знаеш, пошто тоа се акумулира во твој личен капитал, интегритет, бренд, кој што подоцна го наплакаш. И нели секој сака да работи со човек кој што има некаков интегритет и сум ја имал таа среќа, да кажам. Ама тоа не е случајно дека мене ми се погодиле, баш сум се запознал со овој човек. Пошто види, во бизнис светот и луѓето кои што ги запознаваш, кои што може сериозно да ти ја променат играта, тоа не се наивни луѓе. Па нели ние на среќа сме се запознале, па сега тој ти отвара вратата или ти, знаеш, или не знам, склучувате некаква соработка. Затоа што и успешните луѓе имаат од 1 километар може да намирисаат карактерни особини. Дали ќе те биде или нема да те биде. Да. Така да, знаеш, треба среќа да дојдеш, нели, да некако се споиш со тие луѓе на одредени можеби настани или животни околности да те донесат, ама нема да се случат ниту тие настани, ниту животни околности ако ти не постојано имаш љубопитност да ова да видам, нешто да мојата љубопитност е, знаеш, јас све сакам да пробам, да видам. И што ќе се случи ако не се откажам? Знаеш, тоа е, ете. Да. Ајде, знаеш, у Македонија сме стигнале до негде,
ајде да пробаме у Грција, а зошто не ваму, знаеш, ај во ова да видиме. Стигнеме и до Грција. Ајде. Чеке, кажи ми сега, како успеваш да ги менаџираш, значи сега твоиве различни улоги, значи ти си директор, тоест SEO, нели? Ментор си, по едно време беше и подкастер. Во повеќе гранки, мада добро, сите гранки се сврзани на некој начин. Така. Све е велнес, све е фитнес. Па да, мене целиот се што правам ја од животот и од секојдневието ми. Добре, да кажеме која улога ти е омилена, Види, знаеш што не која улога ми е омилена. Секојаш имаме нешто што не во кое што се насочуваме повеќе, можеби FitKit, можеби Види, долгорочно гледано, најубавата улога ми е ментор, можеби. Знаеш, да споделиш со некој искуство кое што ти си го веќе го имал и си го поминал. И знаеш, па генерално и ова со асоциацијата, нели, што го правиме, знаеш, има денови кога се викам што ми требаше. Не, види, бев на твое предавање на форумот во Мериот, сега што беше. Имаше одличен говор. Така да имаш и мотивацијски момент, имаш и као поучен некој, информативен, да, од секој сегмент фати помалку. Така да може би оправа се околу ова менторство дека ти е така при срце да речем. Па не, види, знаеш зошто? Затоа што сум го поминал патот у многу улоги, низ многу сценарија, знаеш, дополнително тука и приватниот живот и се што удирало, гмечело и сите околности кои што и до денеска се комплексни, ама знаеш, на крај на денот живот не те чека, као живот пише романи. Светот продолжува понатаму и знаеш и тешко ти е онолку колку што ти ќе си кажеш дека ти е тешко. И ни сите тие, да кажам, ни целото искуство до сегашно мое собрано, знаеш, ми е убаво да го споделувам. Ја споделувам и приватни моменти, и се што ни се случувало и дома и нели и на здравствени планови и на секакви. Па споделувам и се што се дешава у бизнис и знаеш, и сметам дека тоа на некој ќе му помогне и а на крај мене ќе ми помогне. Зашто се откажа од подкастот? Види, затоа што у еден период многу ствари беа на чинијата. Знаеш, премногу ствари, и кога се роди и Дамјан и и FitKit како се интернационализира, се, знаеш, премногу се работи и знаеш, затоа ја и прекинав и да работам со луѓе со тоа, со план на исхрана, го прекинав подкастерството, пошто мразам аматеризам. И у првите моменти кога се фатам дека го правам колку за да проđe, сваќам дека е време да се тргне од менито, пошто знаеш, ќе губи на квалитет. Мене ми создава дистракции многу, дефокус едно друго се, јасно. И решив дека е подобро да го прекинам. Ај сега спомна FitKit, спомна као настана усвари, као се приклучи нели во приказната. Меѓутоа, кажи ми, зошто е FitKit посебна? Зошто стана препознатлива? Како се одвојува тој модел од останатите модели? Дотуше у Македонија не знам ли дали има друг модел. Има. Спортмастер. Да. Што е посебно FitKit? Види, диференцијацијата е во бизнис моделот, у принцип, значи како функционираат SaaS продуктиве, конкретно ќе зборувам за фитнес агрегатори. Да. Така е нашиот назив за бизнисот. Значи fitness/wellness агрегатор, кај што нели ти собираш на понудата различни услуги, локации, провайдери, ги нудиш за твоите крајни корисници. Во најголем случај тие корисници се корпоративни корисници, кои што нудат за фирми, вработени бенефиции. И што се случува? Ние тоа што се диференцираме е можноста прво да компаниите добијат pay per use модел. Значи ние даваме можност не само вежбање, даваме можност спа центри, масажи,
психолози, нутриционисти. Целиот велнес значи, момент. све што е под велнес, пошто филозофијата моја и на компанијата е дека не треба работодавачот да одлучува што е well-being за неговиот вработен. На некого не му е психички терор да оди во вежбална. Така, особено луѓе кои што се со вишок на килограми. Добро, за некого е well-being да се опушти на масажа, за некого е well-being да отиде на разговор со психолог, со нутриционист и така натаму, знаеш. И затоа ние тој пристап и другиот пристап е pay per use, од причина што многу, знаеш, од бенефициите кои што компаниите ги даваат не се искористуваат. И генерално овие фитнес агрегатори, значи 99%, мислам, ја не познавам друг агрегатор кој што дава pay per use модел и во светски рамки. Нивниот бизнис модел е дека они заработуваат од некористењето. И што се случува? Ти, знаеш, продаваш нешто и се молиш да не се користи. И тоа малку по мене не е во ред. Добро, етички. Тоа е многу чест случај. Сега види, тоа е чест случај во фитнес индустријата, затоа што, знаеш, и фитнес центрите многу заработуваат од луѓе кои што не користат. Но, за разлика од фитнес центарот, јас како агрегатор, јас ги немам оперативните трошоци на Synergy, на Palestra. Они ги имаат. Оние имаат инвестицијата и они ги имаат секојдневните оперативни трошоци. Да. Ако веќе некој треба да заработува од некористењето, треба да бидат они, не агрегаторот. Тоа е мој став, што мислам дека е исправен и што мислам дека ни создава добри односи и партнерство со провајдерите. Затоа што најчесто агрегаторите што прават? Јас ќе пуштам дампинг цена на пазарот од 30-35 евра, некогаш и пониско, и ќе, знаеш, ја викам, слушајте, купете мојата чланарина, ќе ви даде пристап у Palestra, у парк, у Synergy и така натаму. Нормално луѓето кои што си викаат зашто да плаќам у Synergy толку и толку кога можам да си платам преку агрегаторов по поволна цена. И практично агрегаторите ја рушат цената на нивните партнери, на давателите на услуги, те разбирам што... за да им го земат пазарот и да го земат профитот од некористење. И тоа е во глобални рамки голем проблем. Знаеш, има доста војна помеѓу провајдериве и агрегаториве, само е веќе доцна. Затоа што овие набилдаа големи кориснички... Ама што ќе се случи утре ден ако имаш поголема конкуренција? У кој смисол? Па се појави или втор, трет, четврти агрегатори така натаму, нешто налегна твоево. Не знам, види, ќе се адаптираме, знаеш, па ние не правиме дампинг цена. Ти викам, нашиот концепт е pay per use. Компанијата ќе плати исклучиво тоа што вработените користат. И генерално најголем дел од компаниите така ни е. Сашо ми кажеш дека вие се можеби сигурно не единствени меѓу тоа, едни од ретките во светот што го користат тој модел. Види, ја не знам за друг, а знам многу агрегатори. Озбилно. Да. Види, другиот модел е многу профитабилен. Да. Знаеш, нашиот модел е побавен, ама има сигурен раст. Долгорочно бетониран. Да. Еве, јас види, од искуството во Македонија, затоа се охрабрив. Зашо ние да не се избориме у Грција, у Србија, у Бугарија, еве, сега Словенија, знаеш, затоа што гледам дека, нели, на дол крок ја победуваме трката. Пошто Браво. И види, и можеби, знаеш, и сме имале среќа да сме у Македонија кај што, знаеш, пак ќе речам, трошоците за водење на бизнис, можеби во друга држава овој модел ја да сум го почнал немало да издржиме, затоа што побавно доаѓаат профитите. Знаеш, ти треба да создадеш голема маса, генерално сега... кога се представуваш, да. Сега си во Грција веќе. Да. Така. Да. Исто тираш таму? Исто. На исти начин мислам како што исти начин. Сегде исти начин. Да. Да. И сега ево почнуваме кросбордер. Значи ќе може ти со твојот фиткит од тука во Грција, во Србија и обратно, знаеш. И идејата е чека, веќе у Србија си влезен? Да, има, можеш еве на. Значи Грција, Србија. И денеска ти можеш на со фиткит да одиш у Белград да вежбаш. Да вежбаш. Грција, Србија и претпоставам дека следен чекор ти е... И види, можам да кажам дека е Словенија, значи кога ќе излезе подкастов?
За 2 недели од сега. Па, Недела, можеби недела. Ќе биде и Словенија и уште. Ти кажи си па ќе види. Да, знаеш, не се ексклузива. Тоа дека не постои нели на хартија, не постои. Да. Ама сме при сам крај и здравје Боже, нели, имаме веќе, нели да кажам, letter of understanding подпишано и веќе се почнати формални процеси, не се завршени со Бугарија. Значи ти како агрегатор усвари како Freekids успеа да пораснеш толку многу да веќе те има во неколку држави низ Балканот. Преска направивме интересен момент, сега ми текна на тоа уште пред подкастов, кога рече дека во Македонија нема ланец на фитнес центри. Да. Што е проблемот? Има многу фитнес центри, значи кај нас. Така. Мислам многу, сега не знам точната бројка, ама Има. Нема доволно, види, многу може да се зголеми потенцијалот, нема доволно. И ќе ти објаснам зашто. Значи, ако гледаме нели каква е пенетрацијата на фитнес во европски рамки, во смисла колкав процент од населението плаќа за да нешто вежба, ние у Македонија сме помеѓу 3 и 5%. Значи, пошто немаме никакви добри статистики. Што 3 и 5%? Посто од населението плаќа за да вежба. Не. Малце тоа. Добро, колку е во Европа да речем? Малце, ама пак еве ти земи го на ниво на Скопје, тоа не се мали бројки. Знаеш, ако гледаме Скандинавија 22%, ако гледаме Германија, Франција, нели овие по западна Европа се помеѓу како беше 16 до 19%. Источна Европа, земено Полска, Романија, Бугарија се од 5 до 9. Значи така да ние ми кажеш дека ние сепак заостануваме во однос на Заостануваме и види тоа е резултат, знаеш, економијата функционира на понуда и побарувачка. Многу е едноставно. И мојата филозофија конкретно за фитнес, велнес е дека во Македонија нема доволно понуда. А дали таа понуда што има во однос на фитнес центрите е скапа или е соодветна? Скапа е. И разочарувачки е што еве во Скопје за да одиш во да кажам инфраструктурно добар фитнес центар, ти требаат 40, 50, 60 евра. Знаеш, тоа се премногу пари. Фитнесот не треба да биде луксус, знаеш, вежбањето не треба да биде треба да биде достапно за сите. Па да. Али резултатот на високите цени е ради тоа што, знаеш, самите сопственици на фитнес центри се премногу инволвирани во оперативата, внатре се тренери, се благајници, финансии водат, у чистењето се, знаеш, во све се инволвирани, дигитализирани не се, че имаат многу и административна работа и они не можат да стигнат до моментот да се мултиплицираат, знаеш, затоа што ти таков комплексен хаос на непредвидливост во секојдневната работа, ако ги прашаш лично собствениците, до тука ими. Од секој ден нешто. Нема шанси. Да, нема шанси. Или максимум уште една ќе има. И ќе биде на работ на нервен слом. Затоа што како да се исправи тоа? Види, што е потребно според? Треба да луѓето, знаеш, потребно е да мислам дека види не е дека фали интелигенција или интелект, фали бизнис едукација. Затоа што види многу од фитнес центрите почнале ради пасијата на собствениците кон фитнес и кон вежбање. Да. Ама не еволуирала можеби правилно и доволно далеку за да премине знаеш, баш да креираш ти бизнис модел да. И кој што ќе биде кој што ќе може да се реплицира. Пошто тука е успехот и ти ако направиш, знаеш, како може во Белград или во Бугарија, ти да имаш фитнес чланарина што кошта по 30 евра.
И тоа збориме state of the art инфраструктурно, така, во одлични фитнес центри. Со одлична опрема и слично, или во европски држави по 20 евра да те чини месечно, знаеш. Значи тоа значи дека ние правиме нешто погрешно. Пошто ти ако гледаш по секој основ, трошоците се таму поскапи. Дали тоа за плати, дали за кири, знаеш, ти има и сега не може таму да е поевтино, тука да е многу поскапо. И тоа зборуваме за многу скапо. Знаеш, ти чланарина од 70 евра треба да биде high-end вежбање. Знаеш, тоа треба да биде у Бугарија за 60 евра. Ти имаш неограничена фитнес, групно вежбање, спа. За 60 евра. За 60 евра месечно. Знаеш, тука за 60 евра 3 пати у недела. Не може и да немаш. Знаеш, и затоа сметам дека ни фали реструктурирање на операциите во самите фитнес центри, фали дигитализација и фали одење надвор. Затоа што знаеш што се случува, има и феномен тука. У свое село кога ќе станеш нешто, мислиш дека тоа е тоа. Знаеш, и ако ќе отидеш на страна, гледаш дека усвари немаш да ништо. видиш, нели, да отидеш на форуми, на сајми, на различни нетворкинг ивенти, знаеш, се инспирираш. Гледаш дека уствари не си ни почнал. Нешто не си, знаеш, и тоа е и одличен пример. Јас за себе, знаеш, си кажам, знаеш, тука имаш нешто, мислиш, вау. Ти си, знаеш, чекај. Ти си джоук уствари, си имаш едва и proof of concept. Че си исправили ова, сега на пример си и председател на асоциација за фитнес и велнес. Која е целта? Фајде имаш моменти околу овие работи, едукација на фитнес центрите, односно фитнес тренери, нивно развивање, се не можеш да ги учиш бизнис, меѓутоа така. Јас верувам, генерално преку форумов, втора година го правевме, содржински, ја лично сум позадоволен, секогаш може подобро, апсолутно, али следната година верувам дека ќе биде уште подобро, во смисла, знаеш, јас сакам да, и ние да носиме луѓе од тие странски земји, од кои што ќе може да учиме, знаеш, сега имаше, да мислам учиш дека како тоа внатре, значи сакам да го видам ја бекстејџот на еден фитнес центар. Така у бек офис, што се случува, како процесиве течат, што прават овие луѓе, како со таа цена успеваат. Знаеш, тоа се работи кои што уствари како собственик на фитнес центар би требало да ги човек да ги прави. И би сакале да донесеме, ние организирани посети, до сега до Белград сме биле 2 пати на нивните сајми настани, Римини велнес, сега ќе носиме група почеток на јули во Бугарија, во Pulse Fitness, знаеш, и како асоциација може тука да се организира еден сајм, не знам, фитнес сајм. Немаме капацитет за тоа. Не, форумов мислам дека е у моментов максимумот. Како регион можеме да правиме и тоа е и целта на асоциацијава, знаеш, регионално да се обединиме, затоа што сите ние сме премали пазари за да бидеме атрактивни. Имаше, мислам дека од странство некои гости на форумот. Грција, Бугарија, Србија. Од Србија, да. Имаше и тоа е за мене супер успех и сакаме да продолжиме со таа регионална соработка и обединување, затоа што си поатрактивен во иднина и да донесеш некого, поатрактивно е кога настапуваш некаде, така сакаме група да дојдеме на настанов, дајте ни понуда. Сакаме да ни даете цена за, не знам, некој добавувач на опрема, дајте ни цени за регионов. Знаеш, и тоа е секој контакт се шири и да не направиш ништо, доволно е да направиш моабет со некој, да научиш нешто. И сакаме да организираме, да речеме за почеток сега квартални као фитнес кафе и нетворкинг, кај што членките на асоциацијата и од страна луѓе ќе, знаеш, на 3 месеци ќе се собереме, некои предавачки има,
да се видиме, да си споделиме, знаеш. Да бе разменување на искуство, ќе научи секој Докај нешто си ново. ти, па знаеш, не ќе се лактаат луѓе нормално, нели, ќе сака да биде подобар. Тоа е позитивна конкуренција, знаеш, и која заедно некако се ги ставаш луѓето на едно место, се раѓаат тие позитивни конкуренции, иницијативи за соработки и знаеш, мора никој, пак ќе речам, не може никој сам да направи успех. И во Македонија ние сме, знаеш, ние сме еве конкретно за дали ќе има ланци, еден да направи успешен концепт да се реплицира на 3-4 локации, ќе биде инспирацијата за останатите и ќе почне тоа да се дуплицира. Тоа е ланча на Да. И сега прашање кој ќе биде тој прв и еден. Ќе има, мислам дека. Меѓутоа добро се. Ќе има. Кажи ми, имаш ли помош вака како асоциација нешто од, не знам, од државата можеби, од некакви институции, од не знам од каде било нешто? Нема. Не зборам за спонзори приватни, туку нема за сега, али не знаеш, ова не го кажувам у контекст да одам кон тој клише, нели, муабет, ништо нема во држава, никој нас не одам во, знаеш, да се жалам и да не годувам. Не дека треба да има. Нема, и кривицата за тоа, јас секогаш јас имам у наш двор. Конкретно зборувам за фитнесот, затоа што знаеш ти, особено до пред ковид кризата, затоа и во ковид кризата први се затворија, последни се отворија фитнес центрите, имаше нула помош. Ама тоа не е кривицата на државата, тоа е кривицата у нашиот двор, затоа што не сте се избориле веројатно. Прво немаше глас, немаше организација што ќе биде представник на секторот. Второ, нема системот. Знаеш, многу фитнес центри работат стелт. Многу често се граѓански здруженија. Правната форма е граѓанско здружение. Или ајде, има можеби основано фирма, меѓутоа таа фирма прави некој прометче смешно, знаеш, затоа што филозофијата на повеќето собственици е да не станам ДДВ обврзник. Знаеш, ти ако си сериозен и ако сакаш бизнис, мора да си ДДВ обврзник, знаеш, мораш да го предвидуваш тоа дека ти е дел од бизнисот. Нема сериозен бизнис. Тоа е следен логичен чекор во тоа е исто болест, знаеш, тоа е сиромашен мајндсет. И затоа се случи да не нема у системот као сектор. И практично немаше ни помош, немаше ништо, се сноѓаа луѓе онлайн, нешто правеа и така натаму. И тука беше иницијативата за дај да направиме тело кое што ќе биде представник на секторов и да почнеме да ги мрдаме работите. Иако не е лесно, ама заинтересирани се фитнес центрове за да влезат во асоциација вако членки, како тоа функционира? Па и да и не, знаеш, не доволно, не ни е големо членството, околу 30 членки има у моментов. Добро да се почне негде. Знаеш, затоа што и човечк, ние луѓето сме така програмирани, што има тука за мене. Знаеш, ја верувам дека за 2-3 години од сега ќе биде многу поголемо членството од кога ние ќе покажеме видливи резултати, затоа што нели успехот секогаш е привлечен и луѓето сакаат да се дел од успешни приказни и организации и така натаму. Јас сум за тоа супер свесен и на никој ниту му се лутам, ниту, знаеш, ја сум свесен за тоа дека многу повеќе луѓе на почетокот ни викаат и се уште ни, знаеш, ни викаа и се уште ни викаат не, од причина што сега ќе дам 100 евра. Што ќе добијам. Иако не можеш ти секогаш да пресметуваш што ќе добиеш. Али тоа е очекувано, тоа е нормално, тоа на еден човек што тренира. Да. Некој фитнес центар. Но види, тоа не е само случај со оваа асоциација. Да, генерално е тоа асоциација и организација тоа е така и тие се, да кажам, болестите на невладиниот сектор. Али наша задача и среќа и Магде и Александра, знаеш, кои што се дел од, да кажам, оперативата, кои што ги буткаме заедно работите, се од друга страна па многу, да кажам, спремни во тој дел на
европски проекти, аплицирање и наоѓање Грантови, на така нишови, мислиш? да. И конкретно за антидопинг во фитнес, рекреативен, годинава имплементираме проект. Така да, знаеш, спонзори приватни, morаме, знаеш, ние да стигнеме до одредено ниво, кај што ќе бидеме видливи, ќе имаме веќе позади нас некој акумулиран минат труд и верувам дека ќе дојде денот и кога, нели, и државни институции ќе сакаат да бидат дел од таа игра, затоа што види, ние можеме да им помогнеме на државните институции, конкретно Министерство за спорт, Министерство за здравство, за креирање на подобри политики, попродуктивни. Тоа е сега да го ние кажем, имаме точно конкретни решенија. Значи, де факто Што може да помогне да се намали сивата економија, да се стандардизира секторот, да се на долг рок да се направат помалку, да се креираат што помалку болни граѓани, знаеш, што се товар на здравствениот систем, знаеш, тоа се многу сериозни, убави политики со добро влијание. Општествена одговорност. Се уште, знаеш, немаме, не сме дошли до моментот да седнеме на маса. Дел е тоа наша кривица, дел е, знаеш, се приоритетите на нели, на големите играчи, лидерите. Така. Ќе биде и тоа. А и малце сакам за Coach Food да направиме ова некоја минута, да го раскажеме концептот уствари. Таму имаш, ја гледав веб, тоест гледав на Инстаграм, немате веб, да. Гледав на Инстаграм и така натаму имате многу производи, тоест многу. Доволен број на види, веќе портфолиото е, сега ќе ти кажам, значи веќе стигаме до 10. Така? Да. 10 производи вкупно. Значи имаме 5 бубало сме сега продукти, 2 каши и 3 намази, 10 точно. Бубало со кој ги правиш? Како мислиш? Со бубало? Да, Елена Бубало е брендот тука. Добро. И добро, кажи ми го процесот, например, сега ќе бидам искрен, го имам пробано само тоа што чоколацето што беше на форумот. Од бубало, сам да кажеш. Да. Како е процесот уствари? Што правите? Ти текнува тебе, ќе правиме чоколада, става мед, ореви, бадеми, мислам се. Не, види, не се мешам во технолошкиот процес. Тоа што нас, да го речеме, ние со нашите добавувачи, односно производители, тоа што е, нели, нашата обврска и задача е да им дадеме етикетата. Значи, јас сакам да му кажам... Ти се го даваш бренд... Јас сакам да имам, да постигнам рецепт или не знам, сакам бар чоколаден кој што ќе ги има толку протеин, толку шекер, толку ова, знаеш, ај почни развивај и давај ни проби. Така изгледа процесот. И пони да речеме нели, ни дадат 1, 2, 3, 5, ни се свиѓаат, не ни се свиѓаат, одредуваме и од таму почнува, нели, оке, ајде сега да креираме дизајн за пекеджинг, па мислам има Тоа знаеш дека тоа е мислам на тој начин на функционирање можеби и не се гледа крајот. Затоа што можеш да направиш мал милион производи. Зборам за healthy food, нели? Види, јас сум фан на полека. На бавно. И озбилно, и затоа полека, ама сигурно. Не сигурно, туку квалитетно. Полека, но и квалитетно. Беше квалитетно, мада морам да признам дека јас само го пробав, жена ми ги изеде, имав 2, а жена ми ги изеде 2. Беше фасциниран. Кога мислам и квалитетно, не мислам само на продуктот како продукт, туку мислам и на процесот, на пласман на продуктот и на креирање долгорочна процес на пласман, тоа е фаќаш ланец на маркети. Да, ама знаеш што, има и многу грешки тука. Пошто има многу луѓе кои што ентузијастично тргнуваат по брзи пари и нели креираат продукт, прават неверојатно големи залихи на продукти, влегуваат у сите маркети наеднаш. Знаеш, кога он прави наеднаш 10 портфолио од 10 продукти, одеднаш влегува, прави залихи огромни, влегува во маркети, тоа се многу трошоци, купува возила за дистрибуција или на кој начин да ја користи дистрибуцијата,
и ти практично знаеш, уште не си научил да возиш градска, а влегуваш во Формула 1 болид. И тука многу гинат бизнеси. И затоа реков јас сакам да ги учам знаеш, етапите низ животниот циклус на бизнисите. Добро, сакаш малце посигурен. Затоа што не е посигурен, види, тоа е патот за ти да направиш долгорочно стабилен добар бизнис. Само да кажам, имаш краток и долг пат. Пошто брзо е перцепција, што е брзо. Така, брзо и 5 години, брзо и 10, брзо и 2 години, знаеш, нема тука брзо бавно, работата е колку долго ќе трае. И по мене, знаеш, ја сакам да бидат, пошто особено во таков бизнис, како што е храна, толку има многу логистички моменти, толку има алки, комплексни. Знаеш што колку е комплексно ти ја тоа си викам, фала Богу што нема производство. Значи, ти од производство, дали тоа е следната цел. Амбалажи, магазини, залихи, тоа да пратиш, материјално работење, дистрибуција, чување, во маркетинг, мерчендайзинг, мислам, тоа се многу храната е исклучително комплексен бизнис. И облека, например. Добро, да. Исклучително комплексни бизниси. И ти не можеш да се залетуваш во таков бизнис, ајде дај ја се наедна што ја све ќе права. Знаеш, и ја точно, знаеш, и ја верувам, мислам, мојата исто филозофија во бизнис е прави го тоа што го знаеш и што си добар. И знаеш, знаеш, производство нека си го прави тој што е добар во производство. Јас сум добар во бренд генерирање. Така, во наоѓање шанси, канали, можности кај каде мирисе на бизнис. Ја тоа ќе го правам. Дистрибутерот нека си ја брка неговата работа. Добро, и маркетинг. Па да, види, бренд генерирање голем дел и маркетинг, мислам, не апсолутно. Ајде идеме малце со челендж еден. Ќе ти кажам неколку реченици и ти сам да ми кажеш дали тој е мит или вистина. Нема потреба да објаснуваш. Кажуваш мит, вистина. Врска со целава оваа прича. Македонците не сакаат да платат за здравје. Мит. Добро. Фитнесот е тренд, не е стил на живот. Мит. Добро. Не може да се направи стартап без пари. Мит. Сигурно? Што? Дека не може да се направи стартап без пари. Не може да се направи. Вистина е, така е. Пошто ја неам направено бизнис со пари. Балансот е мит. Секојаш нешто трпи. Значи не можеш да имаш баланс туку. Тоа е филозофско прашање, али јас би рекол дека балансот е мит. Така? Да. Не може да нема жртва. Да, мора. Во одреден момент секогаш нешто е жртва. Нешто тргнуваш онака од... Да. Брзата храна секогаш е поевтина од здравата. Мит. Што на долг рок е поскапа. Да. Ако не одиш во тератана, не си фит. Мит. Балканците се мрзливи и не сакаат да вежбаат. Мит. Добро. Само луѓе со многу пари имаат време да живеат здраво. Мит. Личен бренд е само за инфлуенсери и јавни личности. Мит. И една идеја ти е доволно за да успееш. Вистина. Вистина. Знае дека ќе завршиме со вистина. Кажи ми, сега, да можеш да направиш, имаш апликација, така. Да можеш да го кажеш твојот живот, да го најдеме во некоја, App Store review. И можеш да се опишеш со неколку живот. Правиме мојот за твојот живот. Ајде да најдеме прво наслов, односно име на апликацијата за тебе.
Fitboss. За мене прво ќе ти дам пример. Ја би била апликацијата се што, оценка 4, ревју, понекогаш багирама, редовно се апдейтира. Ја би бил, не знам, wellness mashup. Добро, оценка? Оценка, види, 4-2. Ревју? Доколку има ревју? Чека, мислиш на текстуално една реченица, да, така. Која, например, што го понекогаш багирама, редовно се апдейтира. Да си дадеш сам на себе. Ревју... Не може се одеднаш. Не може се одеднаш, да. Добро. Уште еден имам челендж за тебе, односно ќе ти кажам неколку работи, ти да го избереш подоброто. 2 работи ти кажам, ти избереш шо. Важи. Ајде. Кардио или тежина? За вежбање, мислам, нели? Мораш едно, не можеш две. Тежина. Стартап или корпоративна сигурност? Па, ја лично стартап. За тебе правиме мове. Да. Се ова е добро. FitKit или Coach Foods? FitKit. Да. Дома подготвено јадење или храна за носење? Некто. Храна за носење. Рано станување или ноќна продуктивност? Рано станување. Свија. Инстаграм или LinkedIn? Тука е тесно. Па, види, ја... Тешко прашање. Така? Тешко прашање. Ништо мора да одговори со едно. Види, ако се базирам на минатото, Инстаграм. Значи... Да, уште Инстаграм веројатно ќе нас барем тука е по... Па, да, и за, знаеш, и за генерално за бизнисите кои што еве, моите мислам поголем импакти правиме таму. Добро, нутриционист или предприемач? Предприемач. А добро, ова е, да. Екипна работа или самостоен фокус? Двете. Па, знаеш, има самостојност, има и креативност, а и у двете има, знаеш, некој фокус. Али екипно, види, јас се што правам, се го правам со тим, со партнери, со соработници, не сум... Квалитетен сон или 1 час повеќе работа? Сон. Да? Да. Сам ја тоа не ми е, не спиење, никогаш не ми пати. Ради, не, нема шанси. Него не компрометирам. И со мало дете. Види, па и со мало дете... Добро, тоа се сладки маки усвери, така да. Па, сладки маки, ја не можам да се пожалам дека леле не спиев или не спием. Спијам со детето. Скопје. Фала Богу, сам и сопругата ми го дозволува тоа. Да, добро, тоа. Морам да кажам. Сепак, да, тоа е усвери многу важен момент. Да имам партнер. Браво. Добар. Браво. Скопје или надвор од градот? Еден викенд. Надвор. Надвор. Добро, кажи ми, ајде, нешто не гази времево, нешто за крај, некоја порака за младиве, можеби што сакаат да почнат нешто ново, една порака до фитнес центриве, до сите што сакаат поздраво да живеат и така натаму. Види, до фитнес центрите порака е дека, знаеш, секогаш и општо, генерално, знаеш, луѓето треба да се охрабруваат да направат нешто повеќе што не го правеле, колку страшно да изгледа. Затоа што кој што кажави на почетокот, мене не ми е страв да немам пари, секогаш знам како е без пари. И види, и секогаш и кога ќе почнеш нови работи, ако видиш дека не функционира, секогаш можеш да се вратиш назад. Така, секогаш можеш да окей, ова беше грешка, го гасам, се враќам кај што бев. Да. Така да, знаеш, тоа е моја порака до фитнес центри, до млади, дека, знаеш, нема, знаеш, и мускулите нема да ти пораснат ако во главата не си кажуваш цело време ај уште малку, ај да додам килажа, ај уште една, знаеш, повторување, знаеш,
види до каде можеш. Заборавив да ти поставам едно клучно прашање, Ајде. го поставам на повеќето. Така да со ова ќе завршиме. Кај се гледаш за 10 години од сега? Па види, се гледам, Фиткит го гледам, например, интернационално, минимум регионално. Не сум сигурен, знаеш, не многу често си го поставам прашањето дали после кога би го обслужувале Западниот Балкан и бивши ју простори, дали би се заситил и би се тргнал? Дали би ти било Или доста? можеби ќе бидам само свесен да кажам, окей, јас стигнав до тука, ако сакам ова да прерасне у глобален успех, треба да му ја предадам палката на некој друг, затоа што знаеш, треба да си некојаш само свесен да знаеш дека не си ти човекот што може да го одведе бизнисот у Америка, у Европа, знаеш, затоа што таму се веќе други игри, друга димензија на тешко е да го операции. оставиш тоа, тешко е да го оставиш. Тоа се некои прашања еве вака кои што кога си гледам надалеку, онака ми се вртат, али дефинитивно во регионов се гледам и го гледам коучвудс низ регионот, затоа што и у моментов ние размислуваме активно за Грција да го реплицираме моделот со знаеш, етаблирани бренд луѓе да почнеме да креираме и таму приказки. И низ остатокот од државите. Да. Дај Боже, супер. Да. Одлично. Со среќа. Ти благодарам. Фала што беше гости на уште еден подкаст. Надевам дека понатаму ќе имаме можности за повторно да гостуваш, можеби кога ќе станеш интернационално, нели? На англиски ќе се правиме муавет. Па зашто да не? Да. И ти посакувам се најдобро. Супер, фала ти Јовице уште еднаш на поканата и так уживав у разговорот, да кажам, дури ми летна една саат. Да, сад ти некоја минута. Да. Ама завршивме на време. Да. Фала Сега ти. не чекам многу работа. Да, фала. Дечки, тоа беше тоа, се гледаме нареден подкаст. Поздрав!